Денешната посета во Струга е, да не заборавиме, значи, оно што во 2004 година Социјалдемократскиот сојуз го направи на Струга, го направи на Кичево. Денес сме сведоци дека истото тоа се спрема само на територијата на целата Република Македонија, воведувањето на двојазичноста и федерализација на Република Македонија. Да не заборавиме дека Струга најповеќе го почувствува тоа, и да не заборавиме дека во тој временски период Социјалдемократскиот сојуз тргуваше со националните чувства, поточно со националните интереси на Република Македонија. Денеска тука се подсетуваме на тоа што се случи во 2004 година, но она што господинот Заев го навестува како двојазичност на територијата на целата Република Македонија и можноста за федерализација на Република Македонија би представувала нешто што ќе биде енормно поголемо и појако од она што се случи во Струга, што се случи во Кичево. Затоа денеска сме тука да се подсетиме и да ги подсетиме граѓаните на Република Македонија дека нема тргување со националните интереси, со националните чувства. Дека овде, во Струга, во Кичево, во целокупната Република Македонија, значи, народот треба да биде единствен, да излези на престојните парламентарни избори, да самиот, без никакви притисоци, без никакви уцени, одлучи на кого ќе го даде гласот. Ние сме свесни дека со ваквата политика на Социјалдемократскиот сојуз е погубна и затоа очекуваме дека народот на престојните парламентарни избори ќе ни даде подршка за 63 пратеници. Но исто така денес сме тука да ги подсетиме граѓаните на Република Македонија што во изминатиот период владата на Република Македонија, поточно владата на ВМРО-ДПМН, преку проектите кои што ги вети за граѓаните и ги оствари, направивме се за Република Македонија, за подобар живот на граѓаните на Република Македонија. Ако отпочнеме со тоа да се подсетиме дека во образованието господинот Бучковски, кој што беше премиер од Социјалдемократскиот сојуз, ги понижи просветните работници со тоа што правеше декомпресија на платата за 50 денари, ги девалвира нивните чувства и нивниот интелект, денеска не сакаме никој да го вреѓа нашиот интелект, нашиот капацитет и да кажеме дека да, во изминатиот период Социјалдемократскиот сојуз ги намали пензиите, ние денес ги зголемивме во повеќе наврати пензиите за повеќе 30%. Но истото тоа се случи и во образованието, истото тоа се случи и во здравството. Од друга страна, би сакал да напомнам дека во проектите кои што владата на Република Македонија ги вети према граѓаните, 99% се исполнати. Дури имаме проекти кои што не сме ги ветиле, но сме ги исполниле, а одреден дел од проекти се започнати, но од оправдани причини не сме биле во можност да ги дореализираме. ВМРО-ДПМН повторно ќе настапи со обемна програма, со програма која што произлегува од граѓаните и ќе биде за граѓаните на Република Македонија. Би сакал уште еднашка да апелирам до сите граѓани овде во Струга, широм Република Македонија, дека треба да не заборавиме на она што ни се случи во минатото, да не дозволиме во иднината да некој тргува со нашите национални интереси и да не дозволиме да ни се случи она што се случи тука во Струга, што се случи во Кичево, да ни се случи на целокупната територија на Република Македонија. Во разговор денеска со граѓаните од Струга, викаат вака, да, ево го повикуваме господинот Заев, пошто во Чаир имаше таква храброст да постави табла на двојазничност, кој што во неколку наврати ја менуваше, ја ваѓаше и ја ставаше, да денес, поточно утре, осамне таква табла на двојазичност на Обштинскиот комитет во Струмица, на Социјалдемократскиот сојуз, значи на Струмица, кој што ќе биде напишана на двојазичност. Е тогаш, господине Заев, ќе ти се случи народ. Народот се случува секогаш кога ќе работите против интересите на Република Македонија и против тој народ. Затоа апелот овде е да излеземе без никакви притисоци. Од било која страна да излеземе сите на 11 декември и да гласаме за подобра Македонија, да гласаме за ВМРО-ДПМН и за 63 пратеници.